Ова е трета по ред пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ на истата тема и повторно исто. Празна, манипулативна и полна со лажни изјави. Ги разбираме зошто е тоа така. По падот на рејтингот и после масовниот собир во Прилеп, екипата на Груевски е уште повеќе уплашена и нервозна. За конкретниот случај ги повикувам да прават што сакаат. Денес беа во антикорупциска, ги повикувам утре да одат во полиција и обвинителство, можат да одат и до Страсбур, но најповеќе им одговара да отидат до циркусот Медрано. Колку и да глумат циркузанти, не можат да ги сменат фактите. Работата е чиста како солза. Или во ВМРО-ДПМНЕ нема асални правници, или пак веројатно одат по паметот на новопримените во Гази Баба Тодор Петров и Слободан Томиќ. Му порачувам на Бичиклиски утре повторно да оди пред антикорупциска комисија и нека ги однесе папките за четирите стана на мајката на Никола Груевски, за партиската фирма на ВМРО-ДПМНЕ Аналитико АИ. А за сите обиди за моја лична дискредитација ќе се видиме на суд, каде ќе мора да ги објасни сите овие свои лаги и клевети, и навистина жалам што извршителот Бичиклиски ќе мора да плати дебела сума која што однапред јавувам дека ќе ја донирам во добротворни сврхи. Благодарам.